Половина граѓани живеат полошо од лани, другата половина исто, а речиси 60% од домаќинствата во Македонија со парите што ги заработуваат не можат да живеат нормално. Ова го покажува истражувањето на Државниот завод за статистика за потрошувачката на домаќинствата во земјава. На прашањето дали месечните приходи ги задоволуваат вашите потреби, само 4,4% од граѓаните одговориле дека во целост ги задоволуваат. 38,1% можат да купат речиси се што им е потребно, додека вкупно 57,5% рекле дека воопшто или главно не можат да ги задоволат основните потреби. Процентот на граѓани кои во 2014 живееле многу подобро во споредба со 2013 година е 0, а малку подобро живеело 6% од населението. Во иста финансиска состојба се 48,1% од граѓаните, во малку полошо 29,7, а во многу полошо 16,2%. Половина од анкетираните од Заводот за статистика одговориле дека им се потребни повеќе од 500 евра месечно за да можат да живеат нормално. Со сличен став се и граѓаните кои ги анкетираше Телма. Па еве, вака, ја доскоро сум бил 4 члено семејство. Па, по моје, за скромност од 500 евра, мислам дека е сасвим доволно. Може сакаме ние сега поголем луксус, поарно живење, меѓутоа нема, пројде тоа време. Испод некаде околу 6-700 евра тешко. За сам човек 20.000 треба нај со трошкови да плати. Сега со ова како и одмор и све 50.000. Очигледно да одиш и на одмор, нели, како човек работи месите. Не стасува, не. Платите се мали, тоа е проблемот. Све е скапо, стандардот ни е нула. Наилустративни за животниот стандард во земјава се податоците дека адекватно затоплување на домот можат да си дозволат само 60% од граѓаните. На еднонеделен одмор можат да заминат само 28,7%, мебелот можат да го заменат 8,2% од домаќинствата, а помалку од половина од граѓаните можат секој втор ден да си дозволат на трапезата да имаат месо или риба. Во 2013 година, под прагот на сиромаштијата живееле над 500.000 граѓани, а најтешко крај со крај врзувале семејствата со 3 или повеќе деца. Според Државниот завод за статистика, на едно 4-члено семејство составено од двајца возрастни и две деца, му се доволни месечни приходи од 12.300 денари, за да може да се каже дека не живее во сиромаштија. Од друга страна, според Сојузот на синдикатите на Македонија, минималната месечна потрошувачка кошница изнесува над 30.000 денари.